Проблемот во село Велюс е што немаме депонија, немаме канализација. Значи, отпадот, ѓубрето воопшто не се собира, се фрла ѓубрето кој каде знае и умее. И тоа сакаме барам од градоначалникот да ни постави таква служба или ако треба се плаќа, ние да може да го фрламе отпадот од дома, од домакинството. То тука што се запали дому, то тоа се стана тука депонија веќе. Депонија унатре. Тоа е срамно дело за општина Струмица. Учениците тука, това е туристичко место, пред секој кој ќе тргнеш од Струмица према Баница, према Велюса, това е депонија, права депонија.